Речиси еден месец жителите на тетовската населба Колтук мака мачат со водата за пиење. Мора да станат рано за да наполнат резерви во пластични садови за да можат да го поминат денот. Во некои од куќите низ чешмите воопшто не тече вода, па се принудени да полнат од други места и да купуваат. Бараат од надлежните поскоро решавање на проблемот. Водава ни доаѓа нас сабајле 3, 4 сат, па 10 шишиња да наполниш толку. Значи, оваа улица Солунска и долнава улица до пола нагоре нема ништо. И молам надлежните да ни пушта вода. Еве сум купила билнаци и да носиме вода. Кога ќе дојде син ми од работа после 3, треба да иде 100 метри да наполни вода и да донесе. Нели е срамота ова? Жителите велат дека се обратиле во јавното комунално претпријатие и во општината, но тие ја префрлаат вината меѓу себе. Овја иди кај него, овја иди кај другиот, треќиот ти вика вамо и на крај ти вика: „Вода нема за горе“, вика. Зема водата доле. 80 години. Ние со оваа вода се мучиме од тие години. Од работната единица Водовод и канализација при ЈКП Тетово велат дека проблемот е поради намалената издашност на изворите и зголемената потрошувачка во централното градско подрачје. Во горните делови од градот се случува да нема вода преку ден поради намален притисок, како резултат на недостаток во изворите во овој период и поради зголемената потрошувачка на вода во градот. Ќе се обидеме да изнајдат техничка можност за појачување во тој дел. Во моментов издашноста на изворите со кои Тетово се снабдува со вода за пиење, заедно со бунарите кои се ставени во функција, изнесува 330 литри вода во секунда, што според надлежните е доволна количина за потребите на граѓаните доколку рационално се користи.